Со реновирање на најзагрозените куќи во ромските семејства во Виница започнува спроведувањето на проектот со кој значително ќе се подобрат условите за живот во населбата Блок 18. Ќе се градат улици, фекална канализација, потпорни ѕидови, ќе се постави осветлување како и контејнери за отпад. Со ова официјално започна првата фаза на реконструкција и реновирање на куќи на најзагрозените ромски семејства во виничката населба Блок 18. Во оваа фаза ќе се реконструираат и реновираат 11 од вкупно 22 предвидени, кои се оценети како куќи со најлоши и штетни услови за живеење. Реконструкцијата и реновирањето на куќите е дел од проектот Обезбедување пристојни услови за домување за ромската заедница во општина Виница, кој го спроведуваат Целим Скопје и Ромски ресурсен центар во соработка со општина Виница и со кабинетот на министерот без ресор задолжен за спроведување на Националната стратегија за подобрување на состојбата на ромите во Република Северна Македонија. Проектот е финансиран од Европската унија. Во рамките на овој проект паралелно се работи и на легализација и обезбедување имотни листови за повеќе од 200 куќи во сопственост на социјално загрозени семејства, а започната е и постапката за донесување на детален урбанистички план за овој дел од Виница. Со овој проект ќе се реализираат и низа други инфраструктурни работи во Виничкиот блок 18. Ќе се изгради фекална канализација во должина од 400 до 500 метри, локални улици во должина од 3000 метри, ќе се изградат потпорни ѕидови на места и улици каде што постои опасност од свлечишта, ќе се постават 40 соларни светилки во досега неосветлените улици и 30 контејнери за отпад.